Денес сме во Прилеп, во посета на фабриката на Витаминка. Витаминка и компаниите македонски како Витаминка се најдобри амбасадори на нашата држава. Практично, тие извезуваат во повеќе од 30 земји на четири континенти во светот и само во 2023 година оствариле извоз од 20,5 милиони евра. Витаминка ги користи следните одобренија и поволности од Царинската управа: овластен економски оператор, извоз за облагородување, поедноставени постапки за локално царинење увоз и локално царинење извоз, слободен промет со крајна употреба и повластен корисник. Целта на овие средби, како денешната, е преку континуиран дијалог со македонските компании, заедно да креираме мерки кои ќе значат забрзување на транспортот, олеснување на трговијата, но и на овој начин уште еднаш да потврдиме и да се етаблираме како партнер на стопанството и партнер на македонските компании. Секогаш компаниите во државата, македонски, но и странски кои што тука работат и функционираат, ќе имаат лојален партнер во Царинската управа, затоа што што подобри мерки користат тие, што побрз е транспортот, така им се намалуваат трошоците, прават поголем профит, плаќаат поголеми даноци и вработуваат повеќе луѓе од тука, од Македонија.